Добар ден на сите, добро дојдовте на првата пресконференција на изборниот ден. Пред се Цивил Центар за Слобода, на сите им посакува мирен, слободен, демократски изборен процес и се надеваме дека овие избори ќе поминат во далеку подобра атмосфера отколку било кога порано. Цивил Центар за Слобода има веќе неколку сообщенија и анализи во кои ја искажа својата доверба во институциите и констатира дека конечно Македонија има многу подобри услови за одржување слободни избори отколку во годините пред зад нас. Се разбира, имаме и многу забелешки. Уште во текот на предизборната кампања, се разбира и во предходниот период, ние укажувавме на аномалиите на избирачкиот список, аномалиите на системот и исто така предизвиците за изборниот процес од многу други аспекти. Ние пред себе сакале да започнеме со вчерашниот ден, со денот на изборен молк, во кој Цивил бележи над 20 случаи на кршење на изборниот молк низ цела Македонија, едноставно во Велес, Ресен, Скопје, Штип, Тетово, Гостивар, значи насекаде во Скопје, во сите општини беше забележано кршење на изборниот молк. На сред бел ден се лепеа плакати во една општина и исто така имавме случај во кој го детектиравме, во кој SMS пораки со содржина која крши изборниот молк беа испраќани на многу телефонски броеви. Исто така, за поздравување одлуката на Обштинската изборна комисија на Ресен по откривањето на двете ливчиња во избирачкото место 1631 во Јанковец, кои имале ист серијски број, да ги пребројат сите избирачки гласачки ливчиња во општината. Меѓутоа, веќе денеска забележуваме дека изборниот материјал, поточно гласачките ливчиња, не се насекаде со ист квалитет. Забележуваме дека во аеродром, општина аеродром, на неколку избирачки места, ливчињата се толку не се добро перфорирани и едноставно избирачкиот одбор мора да ги сече со ножици за да им ги дава на гласачите, што во неколку избирачки места предизвикало голема турканица. Понатаму забележуваме исто така дека УВ ламбите не работат во преку 20 избирачки места во земјата досега според пријавените случаи од нашите наблюдувачи. Исто така имаме ситуација во која забележано е дека едноставно тоа гласањето продолжува, има луѓе кои едноставно не се ни прснати, исто така во тоа, значи можат да гласаат повторно доколку сакаат. И од нашите наблюдувачи кои се во состав на структурата на Цивил, а доаѓаат и од организацијата Инклузива, ни јавуваат дека папки за слепи лица нема на сите избирачки места, поточно на 6 избирачки места во Гостивар недостасуваат тие папки. Исто така забележано е од наблюдувачите кои се занимаваат со овој фокус дека гласачките паравани се поставени несоодветно, исто така кутиите за гласање за лица со попреченост се поставени несоодветно, односно не се непристапни. Забележуваме дека се врши евиденција на гласачи во две општини од одредена партија, од функционери на одредена партија кои ги евидентираат гласачите кои доаѓаат за потоа со очигледна намера да се продолжи со мобилизација и притисок, што е кршење на изборниот молк, меѓутоа е прекршување по повеќе други основи. Нашиот систем исто така бележи една многу позитивна, радосна вест за едно семејство, имено граѓанинот Шерифи, кој пред неколку дена во Цивил, во видео изјава, се пожали дека
не бил на избирачкиот список, иако се обидувал да, да го постигне тоа преку институциите, имаше сомнеж дека нема да може да го оствари своето гласачко право, меѓутоа утринава и тој и неговата сопруга гласале, што е за поздравување и една позитивна вест да почнеме од утринава. Значи, да сумирам, имаме добар, мирен почеток на изборниот ден денеска, меѓутоа исполнет со низа помали нерегуларности, односно технички проблеми со кои се соочуваат избирачките одбори, што е недостаток на добра подготвеност досега.